Во точно 7 часот беа отворени сите 47 избирачки места во општина Крива Паланка. Избирачките комисии навреме го подигнаа гласачкиот материјал и без задоцнување сите избирачки места се отворени во 7 часот, изјави Душко Арсовски, претседател на ОИК Крива Паланка. А до сега сите избирачки места отворени на време, со почеток и стигнаа сите исто така, дури пред време избирачките одбори на своите одредишта, така да до сега нема никаков проблем со избирачките места. Вкупниот број пријавени 198 болни и изнемоштени лица, рече, го оствариле своето право на глас во текот на вчерашниот ден. Од вкупно девет лица кои се наоѓаат на издржување казна затвор во општинскиот затвор со отворено одделение во Крива Паланка пак гласале осум, додека еден се изјаснил дека не сака да гласа. Во општината вкупно 17.144 гласачи може да го остварат своето избирачко право. Според податоците од претседателот на Општинската изборна комисија Ранковце пак Даниел Крстевски, сите 17 избирачки места во општината се навреме отворени. Дали сите избирачки места во општина Ранковце беа отворени навреме? Да, сите 13 избирачки места беа отворени во 7:00 час. Протече ли мирно и вчерашниот ден, значи дали сите го остварија своето гласачко право пријавени како изнемоштени и болни? Имаше 65 пријавени, од кои 64 го остварија своето избирачко место. Воедно ги повикувам сите граѓани на општина Ранковце на фер и мирни избори, секако и демократски. Во Ранковце ќе гласаат 3094 граѓани. Вчера од пријавените 65 болни и изнемоштени во домашни услови гласале 64 лица, рече Крстевски. Граѓаните од рано изутрина, особено оние повозрасните, побрзаа час поскоро да го остварат гласачкото право. Остваривте ли избирачкото право? Да, да, го остваривме гласачкото право. Да. Што очекувате од новиот градоначалник? Очекуваме подобри услови за живот во општина Ранковци. Сѐ што нема да се направи, што не е направено. Што очекувате новиот градоначалник да направи? Тоа е, не знам, тоа не е моја работа, ја мое да гласам, а Кој проблем во општината сакате да го реши? Што прво да направи новиот градоначалник? Што направи? Све треба да се направи, ама како оние што направија, тешка работа. Според информациите од Општинската изборна комисија во Кратово, денес избирачкото право на вкупно 37 избирачки места ќе го остварат 8282 граѓани. Сите избирачки места се отворени на време и гласањето се одвива непречено, информира Марија Петковска, претседател на Општинската изборна комисија Кратово. Во текот на вчерашниот ден, своето право на гласот во оваа општина го оствариле вкупно 103 болни и изнемоштени лица, како и едно лице кое издржува казна затвор.